Овие луѓе се подготвуваат за урбано војување. Ова е промотивно видео за камп за обука во Санкт Петерсбург, кој го води групата Руско царско движење. Групата се поврзува со сепаратисти од Украина поддржани од Русија, бомбашки напади во Шведска и со крајно десничарски групи во Европа и во САД. Оваа група е во костет со владата на САД, која смета дека тие се терористи. В современном мире не быть воином для мужчины – это преступная слабость. Денис Гариев ги води курсевите и е главен на царската легија, милитантното крило на групата кој има војувано заедно со украинските сепаратисти. Кампот исто така овозможува тренинзи за сепаратистите, иако тие се рекламираат како курсеви, отворени за секој кој сака да преживее во кризна ситуација. Официально организаторы этого центра утверждают, что там все проходило легально и никаким террористическим методом этот центр не обучал. Однако в нем проходили обучение несколько иностранцев, в частности, 2 шведов, которые впоследствии, в конце 16-го, начале 17-го года, организовали в Швеции несколько терактов. Двете лица беа членови на Нордиското движење за отпор, крајно десничарска парамилитантна група активна во Скандинавија. Шведската полиција откри дека двете лица биле на еднонеделна обука во Санкт Петерсбург во 2016-та, пред да ги изведат бомбашките напади во Гетеборг. Немаше жртви, но напајачите сега одлежуваат затворска казна. Анатолиј Дудов, кој во моментов е на судење поради нелегално поседување на оружје, е наводно нивната врска со групата. Надо помнить всегда, что русский народ является крупнейшим расчлененным народом мира вообще. Ова е лидерот на групата, Станислав Вороблев. Тој го прошири своето движење до крајно десничарските групи во САД и во Европа. Во декември 2019 година тој присуствуваше на состанок на Црно-жолтата алијанса во Виена, која се залага за повторно воспоставување на Хабсбуршката монархија. Групата на Вороблев има слична цел. Они монархисты. Они считают, исходят из идеи, что переворот 17-го года прошел нелегитимно, и де юре продолжает существовать Российская империя. В ней должна быть восстановлена монархия, царя должны избрать Земским собором. То есть, в общем-то, такие как бы бело-монархические мечтатели. На 6 април САД ја означи групата и незините членови како глобални терористи, што е прв пат за расистичка група. Стейт департментот наведе дека групата обезбедила парамилитантни обуки за расистички групи во Германија и во Полска. Набрзо потоа, веб страницата на групата и незините профили на социјалните медиуми во САД беа избришани, но нивните руски профили се уште постојат. Неодамнешни објави фрлаат сомнеш на заканата од коронавирусот и го критикуваат Кремљ за употребата на електронско следење за спроведување на карантинот. Групата е чест критичар на актуелните руски власти, но исто така и многу толерирана од нив. They have an ability to operate in the Russian Federation as a paramilitary entity. They must have some level of acceptance to use this territory that they've been using to do this paramilitary training. So there is certainly, at a minimum, from the Russian Federation, a scenario where they are at a minimum looking the other way. Руското министерство за надворешни работи веднаш ги отфрли тврдењата на САД дека групата е терористичка организација. Портпаролката Марија Захарова го обвини Вашингтон дека замижува на американските неонацистички групи и се фокусира на руската група со цел да шири пропаганда. Висок представник на Стейт департментот вели дека воведувањето санкции, вообичаено резервирано за исламски терористи, покажува колку сериозно администрацијата на Трамп ги сваќа заканите од расистичките групи.